44-годишна пациентка почина од ковид-19 од Струмица, а во последните 24 часа нема нов регистриран случај од ковид-19. Но во југоистокот има регистрирано нови пет случаи, од кои три во Гевгелија, еден во Радовиш и еден случај во Валандово. Во последните 24 часа се направени 793 тестирања, а регистрирани се 72 нови случаи. Починати се три лица: пациентка од Струмица на 44 години, пациент од Гостивар 58 години, веднаш по прием, и еден пациент од Охрид на 79 години. Денеска Институтот за јавно здравје регистрираше 54 оздравени пациенти. Досега во земјата се направени вкупно 160.180 тестирања на ковид-19. Нема тестирања во рамките на скринингот. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 15.293. Бројката на оздравени пациенти е 12.754, на починати е 634, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 1905.